Дечки, здраво, ова е трета епизода од Кланичарски муабети со Ико. И као што обеќавме и прошлиот викенд, ако направиме промашај, бараме помош од пријател. И тоа не од еден пријател, туку од два и поише. Односно, дечките, што ги најавивме и прошлата епизода, и односно направивме муабет за нив. Работата е тоа што направивме епско промашување, значи 5 од 5. Пробајте да промашите, ќе видите дека не е лесно ни 5 од 5 да се промашат. Затоа ги викнавме најголемите мајстори до сега годинава. Ќе ви се представат. Моето име е Давор Ѓуровски. Давор и Јас сум Александар Јаневски. тоа се момците што си чукна 16 утакмици NBA и си фатија скоро 9 милиона. Така. Како се деси, што се деси? Ја ке се онесвестев со мајлето кога се разбудив кога видов. Бе, катастрофа. Абе, остај катастрофа. Интересна случка, значи си излегов од дома, стандардно си ги гледам утакмиците кои се како си играчи. Процедура ми е тоа долгогодишна више. Си планираш? Си планирам горе доле што и си седнал на кафе, си доставам уште некој играч. И од кај него во кафеч отидовме, се собравме другарчињава стандардно. И ги пишувам ја играчите горе доле плюс минус и викам дечки не чини работава да ве направиме милионери. Ле, како мене не некој да ми каже вака? Да, реков да ве направи милионери, да нема по новини утре. Буквално, значи. Па и ви имаше. И имаше, така е. Ги напишавме што ги напишавме, собравме по некој денар да излезе 4,5 милиона максимална добивка, стигнавме до 150 денари. Чекај да те прашам, дома што си испланира и таму што напиша, пошто ја знаеш од дома плановите никад не ми искаша до кладилница. Или имаше таму плюс нешто? Овие скочија горе доле, додадов уште, мислам дека тројца беа. Тројца беа играчи ги додадов таму во кафич и ги средивме, попратив дечко да доплати, реков ајде милионското ливче. Дали зема провизија тој што плаќаше? Зеде. Добро, да не Се се жали. договориме, све помина во најдобар ред. Кажи ми, кога ги чекавте, какво е чувството? Мислам, си легнавте да си спиете или некој ги пратеше и им баеше до Сабајде? Тој ги пратеше, а јас си легнав најнормално Савајлето, ме чекаа некој обврски и гледам во 4 Савајле ми звони телефонот, што е реков да не има мака дечко. Се јавувам, што е проблемот? Стани рече, станавме милионери. 9 милиони проблеми. Ја така успан целиот и му викам добро, окей, јас си легнувам. Не беше Добро ми рече, свесен, да, уште. добро, ти легни, ама Савајле ќе станеш со пари. И ја легнувам. И се Не го фача сон? да, не ме фаќа сон и му пишувам, да не играш, да не се заебаваш нешто. Не, ми вика, не. И се облеков и така денот ни траеше 2 дена. Убаво, па и малку ми треба. Да. Ти кај ги чекаше? Јас ги чекам Колку на фати, колку чекаше на крај? пумпа. Па. И? И јас легнав да спијам. Не ми е На процедура бензинска да ги спиеше? гледам. Не ми е процедура да ги гледам, значи играчите да се стресирам. Види, мене жена ми знаеш што ми вика стално. Ја у телефонот загледам, вика што ги гледаш, и да ги гледаш, а не ги гледаш, исто вика ги искачат. Браво, браво. Абе остај мене поубаво ми е кога си ги пазам, друго е очи кога ги гледаат. И на бензинска наточив гориво. Тука имам пријателчиња исто работат, муабети ово, не го извадив ливчето, викам ова ливче че ја биде. Почна да тежи липчо. Најверојатно. И дечкото исто на бензинска вика, а имам едно играч, чекај да го видам, паднати се тројца, ништо добро. И тој ми го запамтил моето ливче и си седиме, си правиме муаве на бензинска. Времето си оди 1, 2, 3 Савајле. Си влагаат играчи, плюс, минус. Другаче само вика, Давор 3 влегува. Па добро, после 10 минути. Абе, уште 4 влегува. Па уште 20 влегува. Па стигнавме до некоја бројка од 13. Последни кој остана? 14-тиот го фачаме, Гасол мислам дека беше, и останува 20, значи. Од иста екипа играат Оклахома со Клиперс, истовремено. Ја чекам еден од едната екипа, еден од друга. Јасно. Дечкото на минута пред 20 секунди го важа од Клиперс Лоу Вилијамс. Го важа на 17, ја го имав до 17 да даде 17 на 17 го важа дечко. Да не ти ја роднина нешто тренерот? Па неверојатно. И го чекаме во другиот од Шрудер од Оклахома. 13 застана тој долго време, значи околу 5 минути се мчеше да даде кош. Не стресираше цело време и на некој 40-50 секунди пред крај дава некој кош тамо, некој шаркарски.
со една нога, со... Ако не им направиме маички на дечки, вие може вакви да ми правите мене да ме зафркавате, значи со ликот на играчеви и ќе си ги носите по 7 дена за среќа. Последниот мислам да си да не претеруеме, слушај, да не претеруеме, јас сакав и тетоважа некоја да предложам, ама да мислам нека вакво нема потреба со маичка ќе проидеме ќе има дадеме почит убава. Слушај, промашивте за еден ден, 2 дена за джипот. Не знам дали знаете и овие што се сега на врв со коефициенти. Да, слушно за дечко. Да, и двајцата се на NBA кошаркари. Значи, таму лежи зајакот, тоест таму лежи джипот. Неверојатно, Види, добро што па и може и добро што него добивте, пошто поише души сте да не искочи да сака еден тркало, друг волан да земе браник, едно друго да се скарате. Вака сега мислам дека па и мотивот е поголем, пошто знаеш дека може да се погоди толкав коефициент. Па ние ни на крај помнеја за джипот дека почнува од први, али тоа сакало да биде така и имаме долго време да... До 24-ти има време. Да. Така да. Па он сега на него му е најтешко. Цело време сигурно рефреш стиска, чека некој да не закачи поголема квота од него. Свака му час го погледав и неговото ливче, стварно, значи... Да, екстра. Дечко Мислам да си дека имаше разбира. еден плюс од НФЛ стајано. Дечкото си разбира, ова е нормално и среќа, ама мора да се знае. Значи мора, има мајсторија. Има историја, ама има и среќа. Ај, главната мајсторија знаеш каде е. 5 од 5, 20 коефициент. Да мири промаши ги да те видаме, жити се. Мене ова со NBA играчи ми е феномен. Ја никад не сум играл, морам да ви кажам. Значи, сега вие од кога фативте, напишат 2-3 тикетчиња, цело време по една-две ме зафркнуваат, али па види, блиску, далеку тоа е. Значи, имаме време до крај на преварувањево, али како што разбрав, ти повеќе следиш НБА, Александар, ти си се нашол на право место и право време. Ја единствено што допринесов со 40 денари, едно 25% среќа пуштив, ништо друго. Слушај, со него ќе се консултираме за утакмици, со тебе ќе се консултираме кафе кај да пиеме, што да пиеме за да фатиме некој ваков да видиме да препишеме кој е тикет. среќно место тука некој чоше и така. Да. Си ги следиш цело време. Цело време. Значи од мали нозе пратам кошарка, нарочито NBA. Имаш некој вака што ти се фаворити, мислам, од играчиве што си играш стално плюс, стално минус. Сега поише кошеви паѓаат последно време. Па јас од мали нозе навивам за Далас Маверикс. Ма немој. Да. Кај ги најде сите Чикаго Лейкерс, Далас, види. Тоа си пратам, значи тоа ми е Гоштиварска работа ова Далас. еден вид на хоби. Долго време више ги пратам. Долго време ги играм. Ке треба сега греота е да не напишеме едно тикетче, мислам ти да ни поделиш по некој совет, а после тоа сите што не гледаат ќе си одлучат они што од тоа ќе изберат, пошто да обеќаваме дека пак 16 ќе фатиме, мислам дека е преоптимистички. Нешто што гледав пред како ги гледав резултатите, мислам дека имам неколку играчи. Па може да отвориме телефонче, петок према сабота, значи сабота са бајле си играат. Ова може и да спиете и да бркате коефициент, може и да искочите у град и да бркате коефициент. Значи ваш си изборот. Што утакмици има? Утакмици имаме на располагање 7. 7 утакмици. Срекна бројка ми е да знаете. Значи 7 утакмици и трета емисија, значи 2 срекни. Ќе биде сигурно играчи веќе ги погодиме овој пат. Мене 16 ми е сречна бројка. Ама нормално, и мене би ми мила да ти кажам право. Да бев со вас на кафе тоа са бајле, друго ќе беше. Але тука маички да ми прават 5 од 5. Пукај. Пукај, вие запишувајте. Значи, еднаш го слушаме човеков. Ке видиме уствари, може уште еднаш ке ги викнеме. Значи, Вашингтон Визардс, Орландо Мечик. Од Вашингтон Визардс би го препорачал Џон Вол плюс поени. Мислам дека маргината му околу 27 или 22. Ке ги видиме кој ќе искочат маргините. Да. Ќе ставиме и во Се коментар. движи горе-доле, мислам дека тој му е просек од нему. И би го играл Бредли Бил, исто од Вашингтон Визардс. Исто и тој да биде плюс, затоа што Вашингтон игра лошо.
има добар тим, плейоф тим, мислам дека треба да почне да победува. Они треба малце да напнат, да речеме. Од Орландо не би играл, не би имал некого, али мислам дека французинот Еван Форниер би требало да излезе плюс. Ја како не пратам NBA последно време, мислам уште Шекил Нил дека игра во Орландо и Пени Хардовеј. Друго што имаме? Сега имаме Шарлот Хорнетс, Филаделфија 76ers. Интересно, 6-5, скор Шарлот, 7-5 Филаделфија. Значи тука некаде се. Тука се горе-доле, рано е уште да се каже кој е како е, али би го играл од Шарлот Хорнетс Батум плюс, се движи од 10 до 12, мислам 13. Ниска граница. Да, лошо стартуваше, али сега погажа. Од Филаделфија би го играл само како се викаше? Бен Симонс плюс. Може. Да. Јас све се слагам со тебе и другарти, мислам дека нема ништо против. 14 или 16, мислам дека тука се движи. Поише тој на трипл-дабл. Не дава многу поени. Имаме Детройт Пистонс, Атланта Хокс. Овде би играл Детройт Пистонс, би играл Блейк Грифин плюс. Од Атланта би го играл Кент Бейзмор плюс. Имаме ли некој за минус, кажи, пошто ја стално кога ќе сакам да ставам, све ги гледам, све плюсови ги лупам да ти кажам. Некако ми се гледаат помалку поени, а овакво. А гледам дека и на вашето тикетче дека имаше и минус поени изиграно. Но сега денеска како што гледам, поише ми оди на плюс некако. Сабота ќе врнат кошеви, да знаете. Ќе видиме. Индиана Пейсерс, Мајами Хит. Би можел да го играме од Индиана Пейсерс, Майлс Тарнер минус. 11-12 мислам дека му бара, горе-доле. Тој би го играл минус. И од Мајами Хит, Одлично. како се вика, не знам, Ричардсон се презива, не знам како му им мислам дека... Па се не мора, не сме матично на сите да им ги знаеме имиња, презимиња. Мислам дека тој ќе биде плюс. Игра дечко до гази, добар. Еј, вие таму што снимате, запишувајте ова, трчаме прво да си уплатиме ние, шала на страна, ќе има во коментар, ќе ги ставиме и границите, ги слушнавте неговите совети, па сега на вас останува да си одлучите, може да си додадете некој плюс. Имаме уште некој утакмица, ја мислам да кажеш уште некој играч, Може да кажам уште неколку. да има за резерва, знаеш? Да. Може. Бруклин Нетс, Денвер Нагетс. Овде би играле, значи, од Бруклин Нетс би го играле тој центарот што е Ален се презива, не знам како му е име, стварно. Дечкото да биде плюс. И он Денвер Нагетс, Никола Јокич нешто мора да проработи да се стигне до неговиот. Еј, немој сум го лоши работи зборев за Зашто него го пред минус некоја цело време. вечер. Плюс го ставив, нешто го видов, го шеруваше некој по Facebook едно друго, јак бил, вака, така, она, плюс ништо, пепел. Мислам дека четврта утакмица му ова не може да погоди, али има асистенции, скокови, придонесува во другиот дел. Да имаше граница за асистенции Мора да и да играше Џон Стоктон, друго ќе беше. Друго што имаме? Тоа имаме Бостон Селтикс, Јута Джез. Таму некој да ни фрлиш некој советче. Джейсон Тейтум плюс да биде, тоа со гаранција, значи. Тој ми е 16 или 17 му е плюс. Јас статистиките просек. нема му ги препуштам. Тој и Кайри Ирвинг мислам дека ќе биде плюс од Бостон Селтикс, од Јута Джез. Од Јута Джез, не знам, Мичел беше повреден, мислам игра, али ако игра тој да биде плюс, значи. И Руди Гоберт, нивниот Ќе си центар. проверат, ќе видат ако И остана има уште шанси една. да не игра. Ајде. Како не бе? Минесота, Сакраменто. На таков тикет што го фативте, може да седиме овдека до другиот петок да ве слушам. Јас 5 поред утакмици мислам дека Дерик Роуз се врати после тога. Не можеше дечко да погоди, се мачеше Ја го цело памтам време. од Чикаго кој играше. Па имаше тоа една година, две. Мислам дека најмлад MVP беше у историја на NBA за 2008 регуларна сезона. Ги скина лигаментите, па се врати, пак ги скина лигаментите. Сега конечно нешто проработи, се спремаше летово добро, али мислам дека денеска ќе биде минус. Тоест во Опа. да, ќе биде минус. Ја као што го гледав, 50 коша да е пред некој утакмица. 50 вчера ги закачи 30 пак, значи. Значи тука идеме на малце да не Гледам му просек даваме му многу. даваат 18-19, му се крена просекот, ама мислам дека не може да издржи тој во тоа темпо, али? Да. Моје мислење. И од Сакраменто Кингс,
Богдановиќ се врати, не знам дали ќе го има на билтен. Би го играл ја центарот од Сакраменто, Коли Стајн, плюс 12 и по 13 толку. Одлично, ќе ги видиме и квотите, ќе ги видиме и границите. И вие мислите му и сите други у гостивар, барате го човеков кај пие кафе, пошто таму лежи стрекичката, одма да ви кажам. Дечки, фала ви што дојдовте, поздравете ги другите од екипата у гостивар, значи денес не ве тераме да частите ништо, рековме ние ќе частиме мајичка една со последниот кошаркар што го чека. И едино може само да ви се најавиме на гости у гостивар да ви дојдеме. И самиот збор каже гостивар, гости, значи те тера да отидеш на гости. Сите што не гледавте, фала ви. И само да знаете, царски се коментарите од прошло видео, морам еден да издвојам, пошто не лутнав 5 од 5. Еден пишал, дечко, заборив како му беше името, овој вика, и изиграна утакмица да е типува ќе ја промаши. Али нема везе. Затоа сме тука да се посмееме, си направиме муабет. Ја не се покажав први 2 епизоди, кажавме, викнавме експерти, ги слушнавте, запишете, трку Моцарт, уплатете си, пошто чека на нас БМВ. Се гледаме другиот петок, бидете добри и ги чекаме повторно во коментари во инбокс, вашите тикети, дали ве зафркнала една, дали 2, дали имате добитен тикет, значи комуницирајте со нас, пошто за тоа сме тука. Така и емисијата Кланичарски, муабети, да си направиме муабет. Ако гледавте до сега, значи валјда сум ви се свигал малце од малце, долу имате копче subscribe или претплатете се, кликнете си за стално да си добиете нотификација кога ќе искочи ново видео. Се гледаме.